Независноста на судството, слободата на медиумите, како и агендата за посетата на премиерот во Соединетите Американски држави, беа дел од темите на кои се разговараше на попладневната средба на премиерот Никола Груевски и заменик помошникот државен секретар на САД задолжен за Европа Томас Кантримен. Не носам предупредување до премиери, ние дискутиравме за нашите искрена загриженост кои се однесува на владење на правото и слободата на медиумите, бидејќи тие се јасно наведени во нашите извештаи за човекови права, рече Кантримен по средбата. It's very hard to come to Skopje and not touch the name issue, but again, the United States is not involved in the negotiation. Тешко е да се биде во Македонија да не се допре прашањето за името. Искрено се надеваме дека тоа брзо ќе се реши. Охрабрени сме од директните средби меѓу премиерите Груевски и Јоргос Папандреу, но сепак Соединетите Американски држави не се дел од решението на проблемот кој се води во Обединетите нации. But we don't make predictions and we don't jump into the middle of those discussions. По средбата со Груевски, Кантримен во американската резиденција во Скопје се сретна со лидерот на опозицијата Бранко Црвенковски и со председателот на ДУИ Али Ахмети,